Освен што должи на сите страни, ИСР има и должници. Според нашите информации, на ИСР му должат и тие што немаат и тие што имаат. Списокот на фирмите и лицата кои сметките на ИСР ги игнорираат е долг, но првите 10 најголеми должници се следните. Баргала 3,2 милиони денари, Клиничка болница Штип 1,5, Македонија Пат 800 000 денари, Бетон Штип 700 000 денари, Хит Маркет 380 000, Актива 260 000 денари, ПСС 240 000, Јагија Мезлер 200 000 денари, Сетунио 187 000 денари и Конфекција Амарета 100 000 денари. Се вкупно само овие фирми на ИСР му должат речиси 7,5 милиони денари, односно околу 120 000 евра. Списокот на фирми, големи должници, е помало од они на физичките лица и според истите информации, него го чинат околу 150 граѓани на Штип и тие на ИСР му должат по повеќе од 100 000 денари. Сметките на нив им се навреме испорачени, навреме се тужени, испорачени си и извршни решенија, но ИСР парите од нив никогаш нема да ги добие, а се работи за околу 250 000 евра. Зошто сето ова со години му се случувало на ИСР, објаснување нема, но лесно може да се предпостави дека се работи за очигледна толеранција, која на ИСР сега силно му ја стега јамката околу вратот. Што се случувало се уште не е јасно, бидејќи во изминатиот период овој дел од работењето на ИСР се криел како војна тајна. Тргнуваме од почеток и секој денар ќе биде наплатен без исклучок. Велат од ИСР за телевизија Стар.